Христос рая славете, Христос о небо добре чекайте го, Христос на земя та воспейте го, пеймо на Господ цела земя во радост, пейте му народи, зашто се прослав. Раганье то Твое, Христе Боже наш, го озари светоцо светлина та на познание то. Во неја пак оние, што над звездите им служеја, од звездата се учеја, Тебе дати се поклонуват. Сонце на правдата и Тебе дате познат исток од висините. Господи, слава Ти! Deva denes, nas ušteni od goragja, i zemlja ta, na nepristapni od peštera mu prinesu vam, angeli te, so pasti. Do agar i daro
Steve Gold.